Ништо не понудил никој, дека сме роми, затоа не гледа дека не сме писмени и не ни дадат работа. Нашите роми само знаат да работат по континери и тоа да ги стават по метлата, по општина, тие што се, така да си работат. А друга работа не може да работат. Еве како што гледате ми како живееме тука ромите. Гледам како живеете. Тоа е катастрофа, тоа е беден живот, тоа е за нас. Ромите кога ги стават заедно да живеат. Тие прават хаос. Ромите не треба заедно да живеат. Тие треба све посебно да си живеат. Сега не знам како ќе ме разбирате, господи. Зашто ромите кога се заедно тие прават хаос тука.